4 новороденчиња во новата година во Кумановската болница. Од нив првото е машко, породено со царски рез и е прво дете во семејството Авдилје од Ваксинце. Новиот жител на Куманово денеска доби штедна книжка со просечна плата од градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски, кој што во оваа прилика ја најави акцијата Посади живот за живот. Од денеска па натаму, согласно програмата на Општина Куманово, која што ќе ја реализираме заедно со јавното предпријатие Чистота и Зеленино, а ја нарековме Посади живот за живот, секој новороденче, откако ќе се роди, во првите 30 дена ќе добие на домашна адреса поклон една зелена садница за која што ќе имаат обврска родителите на детето да ја засадат. Изминатава година во Куманово се родиле 30 на деца помалку споредбено со предходните години, информираа надлежните. Имаме родено 1383 деца. Така да се што е дошло тука, се е породено на висок ниво на професионализам, така да муталитетот скоро и да го немаме ние тука. Во релативно мирната новогодишна ноќ на интерното оделение во болницата, помош поради интоксикација со алкохол побарале 5 лица, а како што информира МВР, 22-годишна кумановка по сообраќена незгода е префрлена на една од скопските клиники.